Одбраната на Дејан Давидовски Дешо, обвинет за упадот во собранието 27 април, а за кого шведскиот Врховен суд не дозволи негова екстрадиција и тој се врати во Македонија, денеска побара и земање на судијата Илија Трпков поради пристрасност. Адвокатот Тони Менкиновски вели дека не очекува праведен процес, бидејќи судијата при носењето на одлуката за организаторите за 27 имал свое толкување на упадот во собранието. Теориите дека постоеле одлука на судот во Шведска за политички азил на еден од обвинетите од настаните во собранието и одлука на Врховниот суд на Грција за неекстрадиција на двајцата обвинети, навистина немаат никакво влијание на оваа постапка. Обвинетиот кој се наоѓаше во Шведска се врати во Република Северна Македонија и се води постапка против него. Навистина, не треба да ги мешаме овие наши пријателски земји со настаните во собранието. Еден предмет каде што шведскиот Врховен суд има одлучено дека се работи за политички азил, значи се работи за постапка која претходела на постапката во Македонија, значи дал негативно мислење и смета дека делото за кое се товари не е тероризам. Од таа причина, како одбрана, поднесовме барање за иземање на судијата и сметаме дека судот ќе го уважи ова барање и ќе најдат други судии кои ќе одлучуваат по овој предмет.